От регионот се враќаме повторно на македонската музичка сцена. Сите го знаеме од Браво Бенд, а сега е дел од Балкан Бенд. Александар Тасевски открива како започнала неговата музичка кариера. Александар Тасевски важи за еден од најдобрите вокали во земјава. На јавноста добро познат по големите успеси кои ги имаше со Браво Бенд, а денес тој е дел од Балкан Бенд. Александар во емисијата Промо ни раскажа повеќе детали околу неговите почетоци на македонската музичка сцена. Многу долга трка, 38-39 години. Па добро, морам да кажам дека мој ментор, па не само музиката воопшто во животот, мојата сестра Маја. Морам ќе ја поздравиме тука. Да, си ја поздравам, се попала. Маја е нели таа која што има завршена музичка академија и е професор. И ето, јас поздравив по нејзините стапки. Таа беше иницијатор. Јас и брат ми да почнеме, ето, да се движиме полека да навлеземе во тој свет на музиката. Брат ми се откажа, проба, меѓутоа јас продолжив низо музичко училиште, малку знаат дека свирам кларинет, дувачки инструмент. Потоа средно продолжив фагот да свирам и тука веќе не знам точно која година, веќе во средно не би се оформил Браво Бенд, јас, Ристо Жика и компанија, баш и пред емисијата што спомнахме, многу фестивали, два албуми позади нас. Меѓутоа, ето, тоа помина секој на своја страна. Александар остана во својата родна земја Македонија и одлучи да оформи еден квалитетен бенд, кој го доби името Балкан Бенд. Зад себе бендот досега има 5 песни и 3 спотови, а нивната последно издадена песна «Стари песни, стари другари», која беше промовирана заедно со спот, веќе достигнува 100.000 прегледи на YouTube каналот. Кој не знае колку боли душава далеку од родна земја Македонија.